Благодарам, потпретседателе. Колега Мицевски, вие за нервоза зборувате. Вие, колега Мицевски, за нервоза зборувате. Јас мислам дека ги имате прегледано вашите снимки цело време што зборувате. Ги имате вашите снимки прегледано. И вие зборувате за нервоза. Бидејќи ми дадовте можност тоа што не го дозавршив пред малку, да го дозавршам, затоа што се е јасно во држава. Се, се. Еве, ќе го спомнам и Џамбазски. И ќе продолжам со Џамбазски. Вие, тоа што го договаравте со Џамбазски, со кој што имате заеднички именител Ванчо Михајлов, кој што стои во вашиот партиски статут како континуитет, е прочитано. И вие спомнувате и напаѓате колеги и зборувате за тоа зошто не ви реплицирале или не ви кажале, а знаете дека не може да ви кажат. Знаете дека не може да ви кажат. Па прашајте ги вашите и мои колешки од ВМРО-ДПМНЕ од што договараа со клубот и од што бегаат цело време. И тоа би било коректно. Јас ниту сакам да вжештувам атмосфера, ниту сакам да правам нешто плюс што вас би ви дало некаков мотив, затоа што вашиот мотив е исклучиво тој што ви наредува од Белата палата што да правите, а знам дека не ви се допаѓа. Јас сакам најдругарски, друга Никола, да кажам една работа. Бидејќи спомнувате Пазар 3. На Пазар 3, на Пазар 3 има две објави, две објави за бел коњ. Едниот е во Свети Николе, другиот е во Гостивар. И бидејќи сте креативни и следите што има на Пазар 3, има и една објава за бело магаре. И мислам, нема да продолжам понатака, мислам, потпретседателе, да дадеме шанса до сабајле. Што значи тоа бело магаре во смисла на тоа што вие правите во целиот овој период? Благодарам.